za razliku od izminate godine, ova godina je so mnogo, mnogo nisko padnuti ceni. Evo ovija plastenička tu počuva koji se su dopolnitelni uslovi, oni se već je na pola sezona, на пола сезона, каде што устанатиот дел од бербата па е страмно за 20-30 денара да го дава, кој му е трошко 40 денара по кило. Му е страмно. Значи, они веќе работа во загуба. А што да кажем, со оние друзите кои енос тек почнуваат, за наредните 10 дена може би ќе биде 10 денара домато. Што правиме сега тогај? Значи, жално е. Еве, ќе се имаме краставиците. Краставицата 5 динара. Нема на кој. Недоставно 5 динара. Жално е. Зелката е 8 динара. Значи, люто е 2 динара. Значи, благиот пипер е од 25 до 30 динара. Зависи квалитет. Значи, доматот денес е 27 динара. Значи, много е жално. Значи, земјоделицата едно спочнува со раноградинарските производи кои очекуват континирано да имат некаде берба околу 60 дена, а измеѓу тие 60 дена се сада ново производство, каде што континирано да имаме како понудувачка на пазаро, жално е сега кој буквално луѓето се разочарани. Еве, денеска е мртве ден, исто како ние да сме и мртви. Едноставно, буквално, не знамо после 10 дена, ако е 10 денара, што ви правили? Значи, не можемо да извадиме ни за леп. Не па ова производство, каде што моментално го имаме, е екстра. Е конкурентно спрема сите пазаре, а е со голем трошок. Со голем трошок. За жал, во Македонија, со домати во Струмичкиот регион, во сега, во тој период, само куклиш се занимавам. Само куклиш се занимавам. А куклиш е доволно, 70% нашето производство за домашниот пазар. За луѓето во домашниот пазар. Да го задоволим сега за сега. А имаме една голема и болна проблематика, каде што еве, самата Албанија, ние сме производители и самата Албанија ни внесава ту овде. Така, сакате да кажете дека Албанија во моментов ги диктира цените? Па да. Да, да, да. Значи, ние се слагаме да не си 50 динара од овде да ги земам, да ги продадам, ама да не си 10. А ова Албанија сега, каде што ни ствара голема конкуренција со квантитето, кој го имат они сега моментално, а ништо по-различно, ни семе, ни процес на производство, ништо по-различно не произведат од нас. Они се со некаде од 5 до 7 степени по-топли од нашето производство, каде што нема дополнителни трошки за догревање, загревање, значи дополнително немат по-големи трошоци.